Се наоѓаме на истокот од земјава, по сливот на Брегалница, втората по должина река во Македонија. Брегалница избира во шумскиот дел на Малешевијата и потоа, минува низ градовите, се влева во Вардар и го продолжува патот кон Грција. Затоа колку е важна Брегалница, говори следниот податок. 15 општини од источно-планскиот регион го делат Брегалничкиот басен, кој зафаќа околу 17% од територијата на целата држава. Се проценува дека овде живеат околу 216.000 луѓе. Дел од нив многу директно зависат од Брегалница, но тоа станува се поголем проблем. Загаденоста на реката е се повидлива и затоа повеќе не смее да се молчи. Од тука, ова е нашата тема во Разбистри се. Мирниот и топол сончев ден го распарува звукот од камион. Скришум и далеку од очите на јавноста го прави незамисливото. Се паркира до брегот на реката и во неа испушта фекалии, но овој пат загадувачот немаше среќа. Екипата на Разбистри се, заедно со Државната инспекторка за животна средина, го фатија на дело. Инспекторке, на терен гледаме камион со фекалии како ги стура директно во реката. Имаме конкретен случај на прекршување на законот. Точно. Како ќе постапи инспекторат? Во право сте ги го приметивме, го уловивме. Тој значи сега настанува да ведам, да ги фокусирам доказните елементи за да најдам кое од каде и што како. Па потом идеме у офанзивање, тоа така викаме законски, у прекршоци што како ќе следи. Ова е забрането. Што го видовте и вие што го снима, тоа не треба. Колку казна би можел да заработи за вакво нешто? Па од 100.000 евра нагоре. Големи пари затоа што луѓето мислат дека сега слободно гомнарката ќе ја наполни со гомна и ќе дојде во Брегалница ќе ја испраст. Тоа е грешка. Тоа не треба. Така има други елементи на собирање таков тип на отпад, така да. Ќе видиме, сега ќе најдеме кој е, што е, како е. А кого да прашаш за загаденоста на реката, ако не, оние кои што најдобро ја познаваат Брегалница, рибарите. Со Чичко Славе, додека ловеше клен, си направивме убав муабет, ама за не толку убави работи. И тој сведочи за големата загаденост на Брегалница. Чичко Славе, колку често доаѓаат овде? Па, ти кажам, многу не доаѓам, ама... Опа! Ретко, опа! Ај, честито! Уна делат еднаш два пати. Која поред вие што ја бадите? Па се домошам ли се, тука дестина ли се. Ама водава не чиста? Тука е канала, натока е чиста. Се грижи ли некој за Брегалница? Нема, не се дежи. Кој се ја дежи? Имаме ние, што се вика, риболовно друштво еме. Шо дека риболовно друштво? Докаде има вода, он е дојот. Довајга човецата. А во шо се загадува, во не ги интересира тоа ни. Треба да се изгради нешто пречистителна станица? Би требало. Ама кој ќе направи тоа, таа пречистителна станица? Читам негде дека штипските рибари се жалат дека често има еколошки инциденти во Брегалници, а дека пуштаат фабрикиве. Да, има. Затоа имам. Имам. Сте виделе вие? Па скоро беше. Скоро имаше. Модра водата беше дојдела. А дека дојдела водата, немам појма. И оние кои одат во прошетка на кеот на Брегалница не се за пофалба. Расфрланиот отпад на брегот сами одговори за нивната некултура. Причините за големата загаденост на Брегалница може да се поделат во три групи. Прво, алармантниот податок дека само 4% од отпадната вода од домакинствата се пречистува, иако 78% од нив се приклучени на канализациони системи. Отпадните органски материи придонесуваат за развој на алги и за намалување на кислородот во реките и во акумулациите на штета на рибите. Втора причина за загаденоста на Брегалница се земјоделските практики, односно несоодветната употреба на ѓубрива и на пестициди. Ова во последно време станува се поголем проблем на кој што треба да се обрне сериозно внимание. И третата и најголема причина зошто загаденоста на Брегалница станува алармантна со тенденција на влошување се индустриските капацитети.
Низ сливот на реката се лоцирани рудници кои испуштаат тешки метали, фарми за добиток кои загадуваат со фосфор и со азот, текстилни погони кои што користат разни химикалии во процесот на производство. Ако ловите риба во реката, треба добро да ја исчистите, не предупреди овој рибар. Прво, максимално во Штип има текстилни фабрики. Сите, ни една текстилна фабрика нема филтер, нема пречистителна станица за отпадните води. Сите води долагат во река Брегалница. И ние сме сведоци некој пат на плава боја, на модра боја, на травена боја, на бела боја. По течението на Брегалница од Таринци, тука едно штипско село, до Берово. Има свињарски фарми и краварски фарми. Не е важно што не се капацитетот, не е многу голем. Меѓутоа постојат и тие ја перат отпадните води од фармите, перат со разни киселини и тоа доваѓа во Брегалница. Од Пробиштипски рудник и од Македонска каменица од рудников, кога јаловиштето, кога се откаче, сето доваѓа по Брегалница, а чистата вода оде надоле, меѓутоа оловото останува на земја и на дното. И од тоа олово ние можеме да бидеме несрекни што цел живот ќе биде реката загадена. И на крајот вие ловите во загадена река. На крајот ловаме во загадена река, а рибата е, ако сте чуле, толку многу сладка и толку многу убава, меѓутоа јас оти од дете сам риба, знам дека треба многу убаво да ја исчистам рибата. Водната карта во овој крај ја сочинуваат Брегалница со низините 12 притоки, 6 акумулации и 2 канали за наводнување. Спроведените анализи покажуваат високи концентрации на фосфор и на нитрити, што го потврдуваат лошиот еколошки статус, но загрижува што се измерени изголемени концентрации на цинк, бакар, олово и на манган во неколку површински водни тела. Алармот одамна е вклучен, велат екологистите. Сашко, пред нас е Брегалница и Кочанско поле и Плачковица. Нема многу вода, ама и да има, реката е загадена. Како екологист, како гледаш на состојбата во Брегалница? Па, еве, сега имаме и природен хендикеп, веќе 2-3 месеци. Сушно, нема дожд, значи сега имаме најнизок водостој. Брегалница, втора река по должина у Македонија, 225 км, знаете, би требало да сега овде вода, да не можеме да зборуваме, нели, од шумот на водата што ќе биде. Меѓутоа ова што го гледаме, мислам дека е и под биолошкиот минимум, бидејќи воопшто и не се познава дека е вода. Така да количеството на отпадни води што се фрла од населените места, процентуално гледано во однос на вкупната количина на води е навистина многу голем. Ако земеме во предвид дека од Осоговските планини имаме рудници тамо, нели Злетово што е добро во што го викат руднико и Македонска каменица, и тие имат своји флотациите, апсолутно после таа, како да ја наречеме, мртва вода, токсична, со олово, цинк, директно и таа се слева, дали директно во Брегалница или преку помалите реки, меѓутоа, од тој аспект хемиски, најголемото загадување мислам дека доаѓа од таму. Индустријските капацитети, иако се намалени во однос на минатото, меѓутоа, изгледа дека грижата за Брегалница и општо за водите на многу ниско ниво. Дали има некој реверзибилен процес како тоа би се вратило или штетата е трајна? Видете, забележано еве и во Брегалница и во Кочанска река после употребата на нашата прочистителна станица дека одредени видови што биле автохтони тука на риби, на ракчиња што се исчезнати, сега повторно се враќаат. Така да мислам дека 100% не е уништено се. Кочани е познат како град на оризот, но климатските сценарија покажуваат дека регионот ќе биде меѓу најпогодените од суша.
Тоа може да биде погубно, бидејќи самиот процес на производство користи многу вода. А? Белото злато сега уште е жолто. Може у вазна да си ставите дома. Ова кај да ви стоја, нели? Ај пет со петка да минете. Лошите земјоделски практики и тука се присутни. Иако во последно време има интерес за ориентирање кон органско производство, сепак се уште на оризовите полиња се користат многу пестициди и хербициди. Отпадните води директно се испуштаат во реките. Не се води сметка ниту за состојбата на почвата, па не се постигнуваат очекуваните приноси, а амбалажите од ѓубривата како физички отпад завршуваат на полињата, бреговите и во самите водни тела. Премногу препарати, тоа автоматски загадува и почвата, и водата, и веројатно се одразува и на хранливоста на кочанскиот ориз. Најголемиот дел од веќе постојните пречистителни станици во регионот се надвор од функција. Оваа цевка во Штип ги собира фекалните води, ама тие на крајот завршуваат во реката, потврдува инспекторката Андреева. Со неа заклучивме дека се потребни промени и кај домакинствата, и кај фармите, и кај индустријата. Доколку секоја инсталација се внесе да има свој пречистителен предтретман, или викаме своја станица да донесе таа отпадна вода до степен за да испушта у река Брегалница, нема да го имаме тај степен на високо загадување. Тоа е почетниот факт, а дека река Брегалница најмногу страда токму од фекализацијата, затоа што реалистички гледано фекалните води од секоја урбанизирана средина, секој поголем град, општина, изливаат директно овде. Кога сето тоа ќе се среди, било преку пресилни станице, било преку некој друг третма, ќе биде голем плюс за незино, ај да кажеме, спасувај. Третман на отпадните води, макар и со мали инфраструктурни проекти, рехабилитација и изградба на нови пречистителни станици, систем за управување со земјоделскиот цврст отпад, контрола на употребата на пестициди и ѓубрива, но и на опасните материи и ловиштата од рудниците и каменоломите се мерки што мора да се преземат. Во Брегалница веќе имаше неколку сериозни еколошки инциденти кои ги извадија проблемите на површина. За побелувањето на реката од хемикалија, која директно беше испуштена од фабрика во зоната, е покрената и судска постапка. А дополнително, плановите за отворање нови рудници ја комплицираат и онака лошата состојба. Во ресорното Министерство за животна средина се свесни дека состојбата е далеку од розова. Со швајцарска помош се изработи план за управување со речниот слив на Брегалница и тело за негово спроведување. Евидентирана е таа состојба дека 7 пречистителни станици се на подрачјата на Брегалница и дека голем дел од нив не беа во функција во моментот на изработката на планот. Морам да нагласам дека и во рамки на самиот план, документ кој го изготвувавме со помош на швајцарската влада, се пристапи кон имплементација на мали инфраструктурни проекти, тоа беа канализации или водоводни системи на 15 општини, а истовремено се обезбеди средства и се изградија две пречистителни станици за помал број на еквивален жители од 2000, тоа е во општината Чешиново, Облешево и во Карбинци, како и колекторскиот систем во Лозово, бидејќи таму веќе и станицата беше во функција. Мора да нагласам дека и таа станица веќе се рехабилитираше, како и во Свети Николе. Голем предизвик за ова подрече представуваат веќе изградените пречистителни станици во Берово и во Кочани, кои представуваат станици кои обезбедуваат секундарен третман на отпадните води, како такви обезбедуваат подобрување на состојбата на отпадната вода која се испушта во реципиентите. Еден од предизвиците во иднина ни е поврзување на агломерацијата или на општина Виница со Кочанската пречистителна станица, со колектор, кој ќе се спроведе во рамки на ИПА проект. На тој начин ќе се добие една оптимизација или целосна искористеност на оние пречистителни станици кои се градат со цел нивна одржливост. Навистина, голем проблем во државата представуваат слабата одржливост на овие станици.
Во земјава веќе се прават разни социоекономски и сценарија за климатски промени, според кои намалувањето на дотекувањата и истовремено зголемување на поборувачката може да резултира со недостаток на вода во сливот на Брегалница во наредните 30 години. Од пред неколку години постои план за управување со брегалничкиот речен слив. Во него точно се наведени болестите од кои што боледува реката, а за кои, веќе погодувате, главна причина е човекот. Работите мора итно да се менуваат, бидејќи Брегалница важи за главниот воден крвоток на истокот од земјава, а со медицинска терминологија, оваа важна артерија веќе се зачепува.